Добар ден, почитувани гледачи на Канал 5 Телевизија. Расположени сме и денеска со многу позитивна енергија, за да бидеме заедно со вас и нашата емисија «Гответе со Дракче». Кујната е подготвена, намирниците се на нашата маса, веќе тука нешто ни крчка, ни се вари. Што ли ќе биде денеска? Знам дека сте нетрапеливи, но почекајте уште малку, нели, ќе видите кој ќе биде нашиот гостин, па кој ќе готви. Морам да ви кажам, денеска стварно ќе си бидам царица, а некој друг ќе готви, а јас само ќе асистирам. Многу се радувам за тоа. А сега да си ги поздравиме нашите пријатели на ова наша емисија. Да си ги поздравиме пријателите од Стокомак, бидејќи со намирниците со кои што ние овде готвиме во нашата кујна. Сме задоволни, а верувам дека и вие во вашите домови. Ете да си ги поздравиме уште еднаш и доколку многу пати ве подсетувам, доколку ги немате намирниците кои што баш за денес ви се потребни, отидете си до првиот маркет и набавете ги сите оние кои што вам ви се потребни. Да си ги поздравиме и пријателите од ПК Беско. Големата палета на сувомеснати производи, добро пакувани, можете да си ги земете со себе и да си одите на пикник, на риболов, на кампување, па и дома, ако некој ви изненади. Да си имате готова храна и се разбира убавиот майонез, како велиме во се што се меша македонскиот майонез или майонез со македонско потекло од пријателите од ПК Беско. Ете така, си ги поздравивме пријателите, а јас искрено ве поздравувам вас. Многу пати љубам да кажам, па и овој пат ќе кажам, на сите меридијани каде што допира нашиот сигнал на Канал 5 Телевизија, како велиме телевизијата која што многу се гледа. Време и момент на вистината да видиме кој ќе готви во нашата кујна. Морам да ви кажам дека тоа е едно познато лице во јавноста. Го знаат и го почитуваат многумина по неговата широкоградност, неговата убава насмевка, човеколюбието. Гороста се. Името му е големо. Ние го подпишавме како менаджер, но тој има повеќе професии. Луѓето го познаваат и по она убаво возење или обучување на млади лица како да се вози мотори. На денеска, ете токму тој, доктор на науки, ќе готви во кујната заедно со нас, нашиот почитуван Ленин. Добре ми дојде. Дали се изнакажав? Не знам. Добре ми дојде. Добре ми дојде во нашата емисија «Гответе со Дракче». Драго ми е што сум присутен, што ти текна на мене. Иако јас многу немам искуство со готовење, меѓутоа ќе се потрудиме нешто да направиме. Нешто специјално ти ми подготви. Па да, да не биде едноставно. Се надевам дека ќе го погодиме, ќе биде добро. Се работи за морска чорба или seafood чауда. Јас си ја нареков ала шапкар, бидејќи тоа е негов негова содржина, негов состав, значи не е обична морска чорба, него има некои ете марифети додатоци кои што се од него. Човекот е долги години кувар во Австралија, така да ми кажа, Дракче, подучи... ми беше гостин, да. Ме научи да направам убава чорба. Да, така да може слободно да кажеме чорбата на шапка. Чорбата на Ленин ќе биде, затоа што јас ќе учам од тебе и која ќе треба да се правам важна, ќе викам, ова е чорбата на Ленин. Да. Значи, правиме морски плодови, кои што овде ги подготвивме. Да. Ајде, да кажеме што се треба. Морски плодови. Повеќе, значи, работи се измешани тука и значи целосното име, значи чорба од морски плодови и печен мешан зеленчук. Зеленчук, еве го имаме. Бидејќи ја поставивме водата да зоврие, да. Што прво правиме? Значи прво се попаруваат и морските плодови, треба и мешаниот малко зеленчук, и треба да остават некои 3-4 минути за да омекнат. Добро, ја имаме водата. Да. Ајде. Може да ставиме. Можам ли да го исклучам? Да, може. Добро. Да се исклучи. Добро. Треба да се
Еди, покријат. Како ти значи гороста со момче, а јас ставам па кутла чапа да не си изгори, па внимание ви се молам. Да. Така, добро. Е, рече така. Ова тенџерчето ќе ни биде потребно за потоа заеднички да се вратат, нели после една долга процедура? Да, да, сега ќе остојат вака, ќе омекнат некои 3-4 минути. Добро. И потоа ќе треба да ги исцедиме и продолжува процедурата понатаму додека повлечам ова, да. А ти дојди си кај даската бидејќи ќе си сецкаш. Така. Еве вака. Додека се спрема тие, бидејќи заедно со зеленчукот ќе се печат и уште еве 2-3 кромичиња кои што и лупчиња, пардон. Добро. Тие ќе се стават исто таму, само во составот ќе се додадат. Како стручно вака, а? Па да, така. Треба малку, нели, да, да се покажи сила. Така, така најлесно се лукот се колеги, оди. Видовте како Ленин тоа добро го... Замислете ме мене. Леле, сила, човече. Вака, та. Ау! Не бидува. Не бидува. Да, добро. А, сте си сака, се си сака своје. Така е. Добро. Научив нешто плюс. Ето тие ќе ги спремиме. Добро. Да бидат готови. Исто, еве, црвен крумит. Едно тацниче за отпадоци. Така е, да, така е препораката. Овде поблизу да биде. Е, така црвен, а одбра црвен, крумит. Заради боите или така вкусот е подруг? Вкусот е подруг, така е препораката. Добро. Да биде црвен крумит. Значи, одиме под комплетната рецепта на шапкар. Шапкар, како кажал, шапкар ќе не гледа сега. Добро. Тоа е моментално во Велгошти, од таму е. Добро. Така да, и после ќе ги слушам неговите критики, кај сум промашил можеби нешто. Ако па нели значи, се учи пола, од мајсторите, ете, доволно добро. Е пола крумиче, добро. Компирот го имаме варен, компирот нели го исецкавме за да биде побрзо сварен и за да имаме време, така. Имаме време. Додека се уште се кисна тие, можеме да го спремиме ова што иде заедно со... Ти прилогот сакаш да го да, правиш? Да, со добро. Чорбата се прави овој така наречен гарлик бред, кој што исто така не е класичен, него е, еве, ќе видите од составот нешто што мене ми е, да кажеме, направен по мој вкус. Имаме, јас обожавам да е левот интегрален. Е, сега, дојдовме до она титулата доктор на науки. Ајде, пофали се сам, зашто јас требаше да читам, па ќе мислеа дека сум на струшките вечери на поезијата, вака, да, за тебе да, треба да. Многу да се кажува. Па добро, знаеш како, јас викам дека човек цел живот треба да учи да се надградува, особено во делот во кој што допира неговата работа, неговата професија, или со она што е... да кажеме лично заинтересиран така. Да постигне нешто. Книгите што ги пишувам и еве и школувањето мое најчесто можам и го кажувам дека е моја лична сатисфакција со оглед на тоа што работам во приватниот бизнис. Така. И не ми е да трчам со дипломата за барање некои вработувања, функции и така натаму. Молам, јас сум доктор на науки, вработете ме. Да, тоа е, значи, и сум можел и не сум морал. Меѓутоа, ете, така ми било желба да се вложувам во своето знаење, така да, да кажам, секое слободно време те сум го користил за истражување, затоа и моите, може би, и магистратурите, и студиите, и ова, малку траат подолго, бидејќи од млади години работам и паралелно на тоа, кога имам слободно време, сакам да се надградувам. Ма чувството? И, да, нели, во ред, секогаш е, бидејќи, нели, често пати гледате дека се појавувам и на некои дебатни емисии так. И нормално морате да ја подкрепите компетентноста, бидејќи денеска на социјалните мрежи секој се што зборува за се што и
Во се може не, да се биде, да, не се, да работиме, да, не а мораме и да зборуваме, да, мораме да зборуваме. Кажи ми, ова ми рече да го сварам во нашето. Тоа ќе го, кога ќе го блендираме, добро, тогаш ќе го, нека ќе биде добро. Топло, ќе го свариме, тоа е, добро. Значи ќе додадеме после, тоа е пилешка супа, вообичаено треба да, да ги ја направим. Да ги изседам ли? Сега може да се изседа, добро. Да, а може би морските плодови може да се стават малку и да се подзагреат. Плюс. Добро. Тие треба убаво да се изседат. Добро. Ајде, јас ќе го спремам гарлик бредот. Значи, се мачка на лепчето со путерче. Секој лепче ќе го намачкаме со некој тенок слој. Дали да ги сипнам во тавчето? Да, ако се доволно меки, добро. Значи треба да се доволно меки. Само пред да се стават во тавчето, ќе те замолам да го намачкаш со маслиново масло. Добро. Да. Тавчето или целиот зеленчук? Целото, не, целото тавче, па од озгора може и да се попрска малку по-посно. Добро, се извинувам. Така е редот. Кажувај, за да можам да знам што треба да направам. Чекај, колеги, јас сум денеска асистент и морам да слушам што се ми се прави. Не мора да соглед дека кидат на печење лепчиња, значи ако да не замерат дека морам многу прецизно да ги мачкам. Добро. Не е случајно, значи добро. Тоа ќе се растопи после. Ето така. Добро. Па мораме да забрзаме, времето ни е кратко, да. Затоа колегите прават опомена. Ајде, дракче, брзај. Да, на тоа ќе се додаде после и ова лукчево и кромичето и компирот од озгора ќе се стави. Добро. И ќе се стави на силно да се подпече, да добиат некое, да кажам, руменило поцрнување, затоа викате, се кажува дека треба да е зеленчукот печен. Сега морските плодови. Да, добро. Може така да се исцедат и тие. Овде. Да видат добро исцедени, нека стојат тие на страна. Тие стојат на страна. Да. Ова ми е, еве го добро исцедено. Да, сега. Добро, значи компирот да се стави, нека бидат расширени повеќе за да може побргу да се подпечат. Еве тука да се стават. Може кромичињата целосно да се стават, бидејќи секе оди така во рерна. Секако и во рерна, а и после ќе се блендира. Да ги искоставам, да, добро. Да. Добро. Ајде. Колеги, многу добро ми оди за растурање. за добро растурање. Добро. Еве за добар гарлик бред, значи користиме познато макало охридско. Така се нарекува. Сега не знам ова ќе го искористам. Вака треба сега или заедно со морските плодови? Не, сега тоа да се потече. Само ова, да. Добро. Да. Ајде колеги, сакате ли да видиме како се става во рерна? Во рерна од озгора да е посилното, значи еве и на појако за побргу да се најако да се среди, да. На најако е, добро, сега значи, што правиме. Значи гарлик бредот сега се премачкува, како што кажав, така ова е, не го имаат многу, ова е охридското макало. Ова е макало направено од тетка Весела од Велгошти, кое што е најубавото макало. И јас често пат имам чест да добијам на подарок од незе некоја тегла, така да си го користам. Речи, тие треба да ни се подпечат, така? Да, овие треба да се подпечат, може да се ставаат во тавичката, да. Дали да ја подмачкам? Не мора. Добро. Не. Како не, слушам, ова... како сум умна. Да. Добро, ги мислиме. Да. Добро. Само овие да ги завршам. Поставајте ги овие што се премачкани. Се извинувам, со... секако. Јас си гледам на мачкани, па си ги продолжив сите поред. Со велгоштото, велгошко извинувам. Макало. Добро. Стојам до тебе, да. Она која пропуштивме, еве. Добро. Добро. Враќам назад. Ке ги направиме. Се извинувам. Ништо. Да.
И така, и моторите како пасија? Да. Моторите се посебно задоволство, нешто многу повеќе од храната и готвењето. Така? Јас морам да кажам дека не сум многу присутен во кујната. Така. Зашто слободното време повеќе го користам за ова, за патување со моторот и делот во кујната е задолжена мојата сопруга која што одлично готви, таа има еден куп литература за и ова да оди во готвење, сега не, сега ќе го ставите тука, сакам да добра. Значи се посолува сега со се извинувам. Магдоношче. Ај, поблизу да ти биде. Фала. Малку сосема Магдоношче се става на секое парче лепче. Добро. Да, потоа става ми рече, на буковка, селтик морска сол, малку, тоа се се става по, да кажеме, по вкус. Ова е многу добра сол, содржава над 80 минерали, така да не е воопшто штетна, меѓутоа не се претерува ништо. Оригано, ако може. Повели. Значи, го поселуваме исто со оригано. Малку исто. Буковец дали има? Еве го. Е, така. Добро. Како сме спремни, а? Да. Овде мора да имаме оце. Малку буковец. Да. Е, така. И ќе ставиме... каде ми е само? А, да, традиционална дука, ова е некој специјалит, мислам, мешавина на ти, не знам мешавина е. На зрна, ова ми исто ми го даде шапкар. Така. Они тоа го користат кога прават исто галибе, тоа се некои семиња кои што се така да кажам вкусни и добри за здравјето. Е, сега, ова го направивме вака, ова може исто. Не знам дали имаме место, меѓутоа ако ќе биде тоа готово, не е проблем, додека пасираме може ова да се стави. Имаме или ако сакате време, може и со затоа мораме заеднички да одиме во долниот ред. Е, извини, ќе заборав. Ете, ќе изумев, мора и ова. Ах, Лени. Да. Сега ќе ми се олади рернат. Да. Пармезанот го заборавивме, што е најважното да ги спои сите мируди и што ги ставивме. Добро. Значи, и кој што нели дава уште поубав вкус на овие парченца. Добро, сега ќе си правиме грешки, не сме професионалци, мада и професионалците знаат да сгрешат. Така. Последниот пат кој ја правев, заборавив да ставам од кремот и замисли овој шапкар што ме учеше не ни го примети тоа. Така, не ни знаеше. Така да ете го, тој 40 години е кувар, па може да му се случи да му се пропушти нешто. Сакам да го дзирнеш овој дел, дали е доволен за зеленчукот? Дали уште треба да се вцеру? Па може уште малку, на најако е? На најако, да. Може уште малку, ајде ние. Добро. Што би направиле во меѓувреме? Значи, гарлик бредот го направивме. Можам какао да се напијам? Можеш да така? Се напиеш, бидејќи од нашите покровители и пријатели од Стокомак. Момент само да си забришам. Ете да го прочитаме рецептот, односно што се нам ни беше потребно за овој денешен рецепт. Чорба од морски плодови. Едно пакетче морски плодови, едно пакетче смрзнат зеленчук, 200 мл крем за готвење, една главица лук, половина леп на парчиња и тегличе макало од лук и еден куп други зачини и додатоци. Додека јас го кажував рецептот на денот, ти беше вреден. Зеленчукот веќе од рерна го среди и го испасира. Да, се испасира, се пасира прво на помали вртежи и на крај на најсилно за да добие она баш густина, да добие форма на крем. Инаку, и сега ставивме супа во нашето супа, да, ова е коцка од супа, бистра так. Супа се користи за да се добие посакуваната густина на така? Чорбата. Некои ја сакаат погуста, некои сакаат поретка, меѓутоа во секој случај треба да е
да нема поголема густина од онаа што е, да кажам, кога ја земете лажицата, да не ли протекува. Да. Значи, што протекува, тоа ше во ред. Така. Ја ставим така. Се е по желба. Значи, так? Зависи какви вкусови се сака. Е, така. Добре. Еве, ке пробаме со... Опа! Имаш пардон. Друга, повели? Ајде, ти... друга. Јас. Да. Ке се обидам подоцна и да ја средам, но лепчињата да не ги заборавам. Треба уште да се додаде. Колега Бубе, лепчина. Ми се прецрве, а? Много. Може да се уклучи рерната, за да се припреми. Ке ставиме и од путерот. Може сега да се стави, може и додека се... Морам да ти кажам дека лепчињата ни се премногу прецрвени и подобро шапкар да не кара да не ги извадиме од верна. Ајде, повели. Еве, да проверим уште еднашка. Значи, ќе додадеме уште од супата. Инаку, по правило, треба да е супата од коски од пиле. И таа се... Можеме веќе? Да, сега ќе го префрлиме. Веќе имаме посакуваната густина. Во помошното танирче можеш таму да повели. Овдека, еве вака. Ова добро. Сега се... Само лажичи тоа. Само ако може... Опа. Тука се, значи, и морските плодови. Добро. Се меша заедно со... Со нив се става на врела рерна сега. Одиме во на врела, да, врела се... рерна. И таа треба да меша. Клучка. Така. Сега ќе додадеме од... Само момент да се снајдеме малку. Од кремот за готвење, кој што е без глутенски. Многу процедурална ти е ова твоја чорба. Многу процедурална. И ова исто од кремот се става по вкус. Добро. И сега се меша нормално. Додаваме малку од морската сол. Исто тоа се става по, добро, по вкус. Готова е? За, да, за кратко време сега ќе проклучка. Имаме значи само... се појавуваат како оние вулкански рупци. Така? Се, на најако е така? Така, на најако. Да. Добро. И кога ќе го добиеме тоа, додаваме од... Сакаше од ова, но... Знаеш што? Толку ни е кратко времето што ќе не можеме да ја, да ја пробаме. Со? Со таа твојата пармезанлија ова. Пармезан. Значи треба целата површина да се... Така? Така. Да се добие со пармезан. Добро. Сега не знам дали камерата ќе ги... Телови камерата. Ќе ги регистрира вулканите што ќе се појават тука. Да. Ете ги, веќе почна, значи, почнува. Тоа е знак дека чорбата е готова, така? Да, тоа е знак дека штом почна ерупцијата од
вулканчиња внатре. Јас морам да ти заблагодарам, толку ни е да. Крајот. Нашите пријатели од ПКБСКО доделуваат подарок за нашите пријатели кои готват заедно со нас. Ви благодарам. А ни останува да пробаме позади камерите, бидејќи овие вулкани уште малку. Лепчињата сметам дека се готови, поцрнети, тоа е како прилог, ова може да се случи и се имаме готово. Значи се ни е под контрола. Ти благодарам уште еднаш, драг пријател Ленин, од се срце, ќе ја пробаме ова наша манджа, но тука е самиот крај, драги наши пријатели, на ова наше другарување. Комплицирано, многу богато, подготвено со многу состојки и верувам дека и вие ќе ја пробате дома. Ве поздравувам, ве сакам до следниот рецепт.